Приватната болница Аџибадем Систина слави 15 години од своето постоење. По повод големиот јубилеј, болницата на своите пациенти ќе им понуди промотивен попуст од 15% на сите здравствени услуги. Попустот ќе важи од 7 април 15 дена. Отворањето на оваа болница на 7 април 2010 година го означи почетокот на нов интегриран пристап кон медицинска нега. 15 години од своето постоење, денес Аџибадем Систина е синоним за доверба, доверливост и квалитет. Болница која ги диктира трендовите на современа медицина во земјата на повеќе полиња, рече директорот Никола Панчевски, кој рече дека за овие 15 години во водечката болница 205.000 се извршиле хируршки интервенции. Во текот на овие 15 години, во болницата се извршени 205.000 интервенции, реализирани се 1.950.000 прегледи, а довербата да се лекуваат во нашата болница ни ја дале над 1 милион регистрирани пациенти. Во фокусот на успешната приказна на Аџибадем Систина се секогаш луѓето, а тоа е висококвалификуваниот лекарски кадар. За жал, на тој пат не напуштија и некои прекрасни колеги, Бог да ги прости. Некои отидоа во пензија, некои од нас ќе одат допрва во пензија, меѓутоа, добро е што многу млад кадар доаѓа и ќе доаѓа и ќе реализира уште понови технологии и проекти и мислам дека иднината на оваа болница е загарантирана. Би се вратил пак во историјата малку, пошто историјата е мајка на успехот и на иднината. Значи, некаде 1992 година во Собранието на Република Македонија се изгласа закон за приватно здравство. Тој закон подразбираше отварање на приватни амбуланти, поликлиники и болници. Така да тогаш се створи идеја меѓу колегите за стварање на една приватна болница. Тогаш почна приказната на некој начин.